Дефиниран датумот за избор на нов градоначалник на Штип. Предвремените избори за градоначалник на општина Штип дефинитивно ќе се случуваат во декември. 48.000 штипјани ќе излезат на гласање на 13. декември. Доколку не се случи потребниот цензус, во вториот круг ќе се направи конечниот избор на прв човек на градот, процес кој ќе се повтори на 27. декември. Сегашниот заменик градоначалник на Штип, Јане Миланов, за Емнет телевизија ја најави оваа значајна постапка. За тајмингот на овие единствени и специфични избори, Миланов говореше токму во нашата емисија Интерактив. Да, околу датумот за вонредните локални избори не би јас спекулирал, меѓутоа да, сите прогнози, сите очекувања се дека тоа тие ќе се случат до декември оваа година. Меѓутоа јас не би навлегол многу околу тоа прашање. Околу оно што лично мене ме прашувате, да, процедурата вели дека заменик градоначалник надачува претходниот градоначалник пред да замине, како што имавме и ситуација кај нас. Понатаму, заменик градоначалникот практично треба да испрати до Министерството за локална самоуправа допис во кој што го известува Министерството дека настанале услови за промена на градоначалникот, а Министерството ја обавестува владата дека во таа и таа општина има услови за избори, вонредни избори, при што владата иницира постапка за избори, го известува собранието, а собранието е тоа кое што го одредува датумот на локалните избори. Во моментот кога владата ќе иницира постапка за нови избори, Советот на општина, на општината практично треба да избере веде вршителна должност градоначалник од редот на советниците. И во таа смисла, ако ме прашувате, значи, кои се моите очекувања, мислам дека сите договори беа во насока, еве, советот кој ќе се создадат услови да избере веде градоначалник. Јас сум спремен да, бидејќи станува збор за истите ингеренции, истите надлежности, да го преземам и тој товар, да го премостам овој период до датумот кој ќе се закажат тие воредни локални избори. Трката за прва фотеља на градот ја стартуваат сите партии, но партискиот дуализам и поларизација повторно се наметнува на теренот. Битката и овој пат ќе се води за освојување на неопределеното гласачко тело. Штип е значаен политички барометар, кој ги рефлектира идните политички случувања. Може би затоа партијата на власт ги праќа собствените адути во посета на Штипското стопанство. Бројните владини инвестиции и постапувањето на капиталните инфраструктурни проекти се фокусирани токму во градот под Исарот.